Echo od Vselenom. Echo od Vselenom. Почитувани слушатели, добро вечер. Вечерва во емисијата Ехо од Вселената ја наслушнуваме највозбудливата историја што секогаш ја потикнувала фантазијата и мечтите. Зборувам за феноменот НЛО, неидентификувани летачки објекти. Нова тема со Зоран Милчевски од Скопското астрономско друштво. Зоране, добро ти вечер. Добро вечер. Твоје лично убедување испоред научните сознанија, постојат ли развиени цивилизации, Зоране? Со далеку поразвиена технологија и кои се основните астрономски предпоставки за предпоставката дека сепак некаде постои живот биде реална? Само во нашава галаксија, значи во Млечниот пат, по најновото бројање, значи постојат повише од 400 милиарди звезди. Значи, звезди као налик као нашето Сонце. Што е? Е, сега околу тие звезди постојат некаде 40 до 50 илјади милиарди на планети. Значи, као што е нашава планета, Земја, Венера, Марс, Јупитер и така натака. И постојат некаде помеѓу 80 до 100 илјади на сателити као што е нашава месечина или као што се Галилеевите сателити на Јупитер и слично. Просто кои би израчунале не 1%, него 0,0001% да одвоиме од таа цифра, значи ќе видиме дека во Вселената едноставно на секаде кај да се погледне постои живот. Едноставно Вселената бруи од живот. Мислам, ја знам лично по мене, секогаш кога ќе отидеме ние некаде на терен, обично кога наблюдуваме звезди, значи прва работа кај што погледнувам јас лично е токму во нашиот најблизок сосед, односно галаксијата Андромеда, која што е оделечена некаде околу 2,5 милиони години од нас. Мислам, таа е галаксија нешто поголема, меѓутоа по формата е слична на нас. И зашто гледам таму? Гледам од причина што сигурен сум во моментот кога ние наблюдуваме од тука некаде во Вселената, сигурен сум дека некој ѕирка кон нас. Да, некој ѕирка кон нас и честопати во шала ете може така ќе гледа и на ретровизор. Да. Честопати во шала така ќе ете така ќе мафнам одозгора затоа што сум сигурен дека не само еден, дека најверојатно и илјадници, а може и милиони од таму луѓе, мислам некои разумни суштества наблюдуваат према нас. Меѓутоа, кај се јавува тука проблемот? Проблемот се јавува тие огромни раздалини што се појавуваат помеѓу галаксиите. Не само помеѓу галаксиите, него и помеѓу сончевите системи внатре во една галаксија. Значи, еве да речеме, наша најблиска звезда овде, кај што е од северното небо, тоа е звездата Сириус, која што е оделечена 4,6 светлосни години од нас, мислам, а една светлосна година е 9,46 и 10 нули, значи се работи за едно огромно расстојание, или онака просто кажано, светлината од нашето Сонце и треба 4,6 години да стигне од нас. И главен проблем, мислам, за тој контакт помеѓу цивилизациите, меѓу галактичките цивилизации е токму тоа огромно расстојање што постои помеѓу нив. Иначе, која рековте за услови кои што се потребни, па, еве, гледаме од нашиот Сончев систем, еве, да го земеме за пример, постојат, нели, 9 планети,
Иако по најновото бројање, нели, Плутон не е некоја планета, ставена у посебен вид на планети, еве да ги земеме втората и четвртата планета во нашиот сончев систем. Втората планета е Венера, која што е многу блиску до Сонцето. Таму температурата и од ред други фактори, мислам, таму температурата изнесува преку 500 степени, значи на екваторот се измерени 500 степени, што во едни такви услови, значи не може да се создаде живот. А доека па четвртата планета што е од нас, од Сонцето, тоа е планетата Марс, таа е па веќе подалеку од Сонцето, таму максималната температура, значи измерена на екваторот е некаде околу 15 степени, а доека минималната на половите иди од 120 до 100. Што Скопје во ова време? Да. Или Македонија во ова време? Да, меѓутоа тоа е дел околу екваторот кај што е најтопло. Таму ветрови, на таа бедна атмосфера што ја има Марс, таму ветровите дуваат со брзина од некаде од 300, 400, 500 км на саат. Ето е веќе непријатно. Да, доста непријатно е. И, значи, веќе ако би барале некоја планета кај што постои услови за живот да се јави, значи треба да бараме планета која што е не е многу далеко од Сонцето, меѓутоа не е ни многу блиску за да има преголема температура. Исто така треба да гледаме некоја планета кај што зрачењето, односно бомбардирањето со X зраци, со гама зраци од Сонцето не се многу големи за да не може живото да го мисли. Друг услов кој што треба да се побара е токму тоа да таа планета не се наоѓа во некои услови кај што постоја стални бомбардирања од разни метеори, од астероиди, од било како вселенски отпад што може да се јави во јави во Вселената. И нормално она што според астрономијата, значи нели се изучува таа планета да е од некоја втора или трета генерација на Сонцење, значи кај што не е она прва планета, кај што не е она прва од прва генерација, значи кај што самите звезди се составени само од водород и од хелиум, него таа треба да помине низ фаза, нели, на нас еволутивен, да, еволутивен период на фазата на супернова, затоа што при фазата на суперновата се создаваат сите хемиски елементи кои што се потешки од 26-тиот хемиски елемент, односно од железо, значи од 27-миот кобалтот па се до 104-тиот ураниумот. Понашки речено да созре. Да, понашки речено да созре. Сега ако идеме според теоријата на Биг Бенот, значи ако Вселената настанала отприлика некаде 13 до 15 милиарди години, значи во Вселената постојат многу вакви планети од причина што преска бројот што го кажав е навистина огромен и поред на случајности настанете вакви планети има многу во Вселената. Е сега, човештвото, за жал, со ова оскудна технологија што сега во моментот ја поседува, значи, гледано од космичка гледна точка, има пронајдено планети кои што се надвор од сончевиот систем, значи кои што се наоѓаат во други сончеви системи, меѓутоа тие планети се обично големи планети, налик нешто на Јупитер, па дули и поголеми, и они се наоѓаат многу преблиску до Сонцето, затоа што на основу на самата гравитација, значи тие планети се откриваат со помош на гравитацијата која што има Сонцето и самата планета, од тука на тие планети не би можеле да се појават услови за живот во било која форма што ние познаваме, затоа што тие планети се претопли. Пример, најдена една планета во еден сончев систем, кај што температурата е отприлика некаде околу 1500 степени. Мислам, тоа нема никаква логика да таму било каква форма на живот се јави. Ехо. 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 Ехо.